Почитувани гледачи, добар ден и добро дојдовте во новото издание на емисијата Во тек. Јас сум Мартина Проковиќ Костовска и како што знаете, се до 14 часот ќе се дружите заедно со мене и ќе имате можност да коментирате на теми кои што денеска ги поставиме за вас. Започнуваме со тема која што ете побарање на многу гледачи, решивме денеска повторно да ја поставиме. Сме ја поставувале во некој од останатите емисии кои што се од овој тип. Меѓутоа ете денеска за првпат во емисијата Во тек имате можност да зборувате токму за извршителите, вашето искуство со извршителите и дали извршителите зимаат премногу пари од граѓаните е темата на која што денеска ќе можете да зборувате се докај 12 часот. Пред да го вклучиме првиот денешен гледач, ќе го погледнеме и прилогот на колегата Јован Ѓорѓевски, кој што го подготви во септември оваа година. Меѓутоа, кога станува збор за извршителите и сето она што се случува, се она што им се случува на граѓаните и сите оние долгови кои што треба да ги подмират кон извршителите, ми се чини дека се уште актуелни. Да го погледнеме прилогот на колегата Јован Ѓорѓевски, па потоа се враќаме веднаш назад во студиото, каде што ќе го вклучиме првиот денешен гледач. Блокирани сметки и плаќање на големи суми на пари за минимални казни, граѓаните контра извршителите. Се жалат на високите суми на пари кои се наплаќаат во постапките пред извршителите. Велат потребни се измени на законските норми и промена на работата на извршителите. Не знам дали има некој побогат од извршителите, побогати луѓе. Јас мислам дека требат да постојат, но моделот може би треба да се промени. За приходите треба да се води сметка, да се направи некој закон, да не зимат, да не ненормално зимање. Не може долг од 2000 да го наплаке 20000. Го уништат народот, особено посиромашните што се, ако немале некоја сметка да платат, тоа готово го уништува, му зема 10 струко. И извршителите признаваат дека се потребни законски измени, најавуваат промена на трошоците кои се наплаќаат во постапките. Но велат, граѓаните мора да знаат дека извршителите се крајната инстанца за наплата. Во делот на трошоците кои што ги плаќаат граѓаните за услугите на извршителите, имаме најави дека ќе има намалување во тој дел, односно ќе има промена на тарифата за работа на извршителите. И во однос на нивните поплаки, би сакала да истакнам дека предметите кои што доаѓаат пред извршител, тоа е крајна инстанца во која што се врши реализација на сите предходно настанати трошоци. Сепак, подоцна комората на извршители преку писмено сообщение согласи, обвинувајќи дека медиумите неетички информираат за нивната работа и бараат Министерството за правда и ЗНМ да реагираат. Извршителите се под постојан надзор и контрола од страна на Министерството за правда, основните и апелационите судови, Управата за јавни приходи, како и од Комората на извршители на Република Македонија. Доколку постојат прекршувања на законот од страна на било кој извршител, реагирајте согласно важечките закони. Недозволиво е во правна држава да се пресметувате со една професија, напаѓајќи ги носителите на овластувањата кои им ги доделила државата и да се подгрева општествено незадоволство и револт кон лица професија која постои работи согласно закон. Го повикуваме Министерството за правда и ЗНМ да реагираат на неетичко однесување на одредени новинари и медиуми. Намалување на трошоците во постапките пред извршителите и нотарите беше најавено и во предизборната програма на владата. Неодамна и премиерот Заев во емисијата 24 отворено најави дека законски измени ќе има, а повика и на поширока дебата за предложените мерки. Почнаа веќе дебатите внатрешно во владата, во делот на Министерството за правда, заедно ќе биде вклучена и комората на извршителите, но пред се ќе биде и здруженијата на потрошувачите, на многу граѓански активисти и граѓански организации, за да можеме конечните решенија да ги дадеме. Значи извршителите нема да бидат укинати во Македонија, но ќе бидат регулирани на начин на кој што ќе бидат заземени ставовите на двете страни. Само во последните 10 години извршителите од граѓаните наплатиле дури 830 милиони евра. 10 извршители за кои телевизија 24 објави дека имале најголеми приходи на своите сметки. Во текот на минатата година свртеле близу 4 милиони евра, а остварили приходи од 1,1 милиони евра. Да, тоа беше прилогот на колегата Јован Ѓорѓевски, кој што го подготви впрочем во септември оваа година. Меѓутоа, оваа тема не исцрпна и се уште актуелна кога станува збор за извршителите и за тоа колку им наплаќаат на граѓаните. Го имам и првиот гледач за денешното издание на емисијата Во тек. Добар ден, повелете. Да, добар ден. Повелете. И сретни празници. Благодарам исто и на вас. Слушам, злато моја, во кампањата
кога бева изборите господинот Заев, кажа дека извршителите исклучиво ќе се укират како институција. Меѓутоа, да ви кажам, јас отпорано слушав вести и велам дека за останата сметка повеќе од година дена, ако не е оттужена, таа губи својата неважност и е веќе невалидна. Сега шо прават извршителите, носат печати во джеповите од разни суди, од по 4-5 суди носат джеви, тогаш ги стават печатите и да платуват како што сакаат. Тие са најголемите богаташи и најголемите пляќкаши во земјава. Ве молам ова да го ја мислим дека го слушат и господинот Заев ова. Треба тотално да се укинат, они има институции кои може да наплатат. Тука са другарите од, како се вика, од јавното, од јавната наплата, така да тие не се уопште потребни. Стимале вие долг некој кој што сте требале да го наплатите, кој што ви бил наплатен преку извршител? Да, тие требале да го наплатат, меѓу тоа него да плателе, али што би изминало повеќе од година дена неутужено, тоа губи вредност. Веќе е невалидно. Ја не знам зашто понатаму они продолжават, затоа што имаат печати у джеп, да, судиски. Так. Сите имам печати, и то по 4-5 печата од разни суди. Добре. Дали ги делат парите или тоа не може да го кажам, а најверојатно и тоа е присутно. Благодарам. Ви благодарам, господине, за вашето јавување. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете, господине. Видете вака сега, да се разбереме една работа. Нека финансиска дисциплина во државата мора да има, нека тоа искористеното треба да се плати. Тоа е факт. Дека постоела недисциплина по основ на разни избегнувања и постоело. Но сегашниот начин на кој се работи со извршителите, мислам дека е сварно не дери кожа, не, тоа е него организиран криминал. Зошто ќе ви го кажам ова? Дали 2009 или 2011, го имам документот во... Јас сум член на една социјална група. Судскиот овец знае за манипулациите на основните судови со документацијата на фирмите и со антидатирање на датите на застарување на предметите. Затоа што тие им свесно им дозволиле да овластени службени, овластени лица од компаниите, кои што се водовод, пошта, сами се внесуваат предмети во деловодните книги заради зголем обем на онакото. И тогаш се направи најголемиот криминал. Зошто? Затоа што сите тие стари побарувања се антидатирани, заведени како валидни, на време поднесени, и согласно тоа треба и може да трае постапката за извршување. Ние сите сме свесни на проблемот што не ги следиме измените на законите дека апсолутно застарување на долг има во рокот 10 години. И никој на тоа не се повикува. Меѓутоа се гледа во тие рокот, тие 10 години, тие налози да се извршат. Е сега како се извршуваат? Со ангажирање на извршителите. Секаде е тука спрегата нотар извршител. Зошто, пазете, еве ке ве како телевизија, зошто ни еден нотар, нити пак извршител, ги користи услугите на Македонски пошти? При достава на актите со кои ви известуваат дека вие имате решение за наплата на долг или дека имате и решение за извршување. Туку се ги користат услугите на приватните пошти. Так. Е, тука лежи криминалот. Јас ќе ви кажам мојот свеж пример од август сега со 4 сметки од водовод. Јас сум даден на извршител. Долгот е утужен од ноторот, тоа е од извршителот, минатата година во април месец. Од април месец, пазете, од април месец до минатиот месец, јас немам добиено никакво известување од извршителот дека предметот се наоѓа кај него. Одам кај извршителот сам иницијативно, бидејќи водовод ми кажува дека сакав да ги платам тие 4 сметки од спогодба за плаќање на рати, не, вика, вие сте даден извршител, дека го лоцирам каде е извршителот, помина месец дена. Одам кај извршителот и викам, луѓе, вака и вака, ми кажува водовод, ми има кај вас предмет. Да, вика, имате предмет. И ми кажуваат предмет од тоа и таја година, 2000,
2016. Добро. И викам, добро, зошто не ме известивте, да, дека јас кај вас имам предмет да дојдам до сега да го анулирам? Па вика, ние сме варавне два пати, не сте, вика, дома. Добро, викам, кажете ми ги датите на доставите, извинувам, ако ќе бидам подлог. Да, кажете ми ги датите, кога сте се обиделе вие да контактирате со мене? И ми велат, вика, во август месец. Дайте ми ги, викам, доставниците. Нека да ми ги даде доставниците. Ја викам, слушате, господин, вие мене решение за наплата за извршителски долг не можете да ми наплатите од причина што не сте ми направиле решение. Не сте ми го врачили. Согласно ова што ја дојдам, дайте да си го платам главниот долг, а вашите услуги да си ги барате од поштата. Зашто тука лежи играта, знаете, не е најден дома два пати и ви го пуштаат на извршување решението. Но тоа граѓаните не го знаат. Да. Државата го толерира, спасно тоа нема. И јас само едно ви кажувам, дека во измените на законот за извршување, задолжително државата мора да стави мораториум од година дена, дека извршителот пред да почне со насилна исплата и за да ги наплати долговите на граѓаните мора да им остави рок доброволно да се го платат рокот или фирмата што е кај што должиме, ќе треба да бидат граѓаните известени. Точно, да бидат известени, но не преку приватните пошти, туку задолжително преку македонски пошти. Не може вие да добивате сметки и фактури на домашна адреса преку македонски пошти за струја, можете да ги добивате за телеком, но вас, приватните пошторазнесувачи, не може да ве најдат. Знаете ли зашто? Затоа што тие често ги менуваат компаниите, затоа што не ги плаќаат поштарите, луѓето се не заинтересирани да работат. Тие не го познаваат Скопје, адресата не ја знаат. Но поштарот на македонски пошти убаво си го знае реонот и ќе ве најде. Е, тука лежи проблемот. Значи, проблемот е системски, системски треба да се реши. Второ, значи, сите оние докази што се антидатирани, со знаење на судот, од која година треба да се поништат, затоа што има судско решение и известување од Републички судски совет до личност во Скопје, дека го знаат тој проблем. Како може судот да дозволи организиран криминал, ке ве молам? Тоа е многу прашање, тоа треба да се отвори, јавното обвинителство треба да покрене истрага. Како може валиден државен орган да толерира криминал? Тоа е организиран криминал. Со знаење на судот е направено. Има документ од судски совет, дека се известени, дека знаат. Толку пријатно. Добро. Ви благодарам, господине, за вашето јавување. Имајте пријатен ден. Дали имаме гледач на линија? Добар ден. Добар ден, повелете, во програма сте. Ало, добар ден. Повелете, господине, во програма сте. Чекам за... Повелете, во програма сте, ве слушаме. За темата да зборувате. Сакам, јас имам и ОК картичка. Добро. Благодарам, благодарам. И, ало? Во програма сте, господине, намалете го тонот на телевизорот и слушајте ме преку слушалката, преку вашиот телефон. Ало? Ало? Намалете го, господине, тонот на телевизорот и зборувајте со мене. Многу малце тонов ве слуша. Зборувајте се. Имав приватна фирма. Добро. И на работно место се повреди 2012 година. Господине, зборувајте во слушалката, намалете го или исклучете го вашиот телевизор и со мене зборувајте. Скрот ќе е навален. Ете, така и со мене зборувајте на телефон. Значи, имав фирма сам човек, приватна, каѓевинска. Добро. И ми дадоа картичка 120.000, окей, картичка. Добро, и? И јас паднав, сега су инвалид, од 2012 година. И долгот што беше останато 90.000 на ОК картичката е направен преку 300.000. А во едни моменти слушавме дека не може да биде долгот прескочен од главнината. Дали значи, ви се наплаќа преку извршител, господин, или преку да, банката? Да, имам добиено све, чека на ред на пензијата за да им се враќат долгот. Добро. Дали ќе имаме некој олеснување, нешто од камативе, да видиме, да сложат со некоја невисока камата од банките, например, или од нешто, да не се камативе затезни дневни, него. Да, добро.
Ви благодарам за вашето јавување. Имајте пријатен ден, да го слушнаме и следниот гледач. Добар ден, повелете. Здраво, Македонија. Повелете. Ошивка врако веденци слов. Повелете. Еден добронамерен совет. Ајде. Према вас и вашата емисија. За да нема дискриминација. Не овој предходниот гледач, пред овој, дискутираше квалитетно и долго. Таквите личности од нас прилизуваат од граѓаните. А овие емисии постојат граѓански парламенти за нас. Ние ги градиме и ние учествуваме. Добро. Па би предложил господинот и такви како него да ги викнете до вас во емисија, па граѓанскиот парламент да добие во квалитет. Што значи граѓански парламент? Еден човек граѓанин, бидејќи секој пат ние сме понижени, само чекаме некако 2-3 минути да ни дадете. Добро. Дали ја сфативте пораката? Ја сфатив поентата и пораката, да. Ајде, сега на темата. Да не темата, бидејќи бев дискриминиран, 7 до 9 минути збореше човекот, ќе оставам и други да кажат нешто. Благодарам многу и пријатно. Пријатно, имајте пријатен ден. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете, во програма сте. Е, така. Ева од Ландово. Имам проблем со овие завршители. Вака, на 27.12.2012 година, 8 месец, имам забрана. Мислам, забрана на плати на се тоа. Блокирана ми беше сметката? Во банка имам забрана. Аха. 32.000, сумата е 32.000. Од извршител. После три години, добивам уште едно извршно решение преко работа, 19.000. За истото решение. Бев кај него, и он ми рече дека е тоа, мора да е, да имаш, вика, два случаи. А јас немам два случаи, исти случаи е тоа. Добро. И тие ги плати, 19.000. Ми се зопрени од платата. Како можам јас ова да го добијам некако, да го докажам? Имам докази, имам од банка, од Тутовска банка. Да, дали имате потврда платила од банка дека вие предходно сте платиле се? И кога отидовте со таа потврда кај извршителот, што ви рече? Имам потврда од банка дека сум платил во една ден, 32.000. Добро. Е, така. И плюс 19.000 имам од платата зопрено. За истиот случај. Тоа можам да го докажам секаде. Добро. Што ви рече извршителот кога кажавте дека вие сте го подмириле долгот и дека... Он ми рече дека банката не ми ја дала сумата на парите, точната сума. Отито во банка, одма во Тутовска банка, и Тутовска банка ми ја изваде истата сума. Ми рече дека банката знаела дека имаш толку пари, волку пари на сметка. От кај знае, викам... Јас во Стопанска банка имам сметка, а Тутовска банка ми е стопирана. Да. Кај знае Тутовска банка, аз колку пари имам и што имам пари. Да. По тоа време. А после 3 години имам забрана на плата, 19.000 пари ми зедо. Е, тоа е тоа. Тоа се извршителите што ги прават тие работи. Исто така, има судска такса 1000 денари. Да. Зопираат 6200 денари. За една судска такса, никако не сум обавестен за таа работа. Јасно. Никако обавестен. И тие си ги платиш. Се си плакам, што да правам? Таква беше државата и што да правам? Так. Добр. 5 години тие се тие проблеми во нашата држава. Да. Добр. И тоа што... Но друго да ви кажам. Ајде, бидете поздравени. Ви благодарам за вашето јавување, за споделеното мислење и искуство со извршителите. Вашето искуство со извршителите, дали извршителите взимаат премногу пари од граѓаните, е денешната тема на која што зборувам во емисијата во тека. Како што реков, тема која што е актуелна кај нас во Македонија, која што ги засега, па можам да кажам, 80 или 90% од граѓаните.
во државата. Дали имаме гледач на линија? Добар ден. Се јавувам од Прилеп. Драго ми е, повелете. Имам проблем со извршување на предмети. И парични, и присилно владање на место. Извршителите ми барат 500 евра. Истиот тој должник се има преку 20 и повеќе извршни решенија кај сите извршители во Прилеп. Меѓутоа, никој не може ништо да наплати од него. Дали, се прашувам, ова наша правна држава има некој право да се игра со народот, со банките, со судот, со сите, придејќи тој ни една работа не може да се изврши кај него. Неговата сопруга е на работа. Дали сега може на незино име, придејќи се во брак, да и се стави забрана за наплата на тие судски извршни решенија. И трето, дали државата е должна да таквите луѓе да ги помири нивните долгови, па таа нека ги затвори, нека ги вработи, нека ги оне, нека ги граѓа парите на државата. Тој е граѓанин на Република Македонија. Јас се прашувам што понатака. 30 извршни решенија кај сите извршители во Прилеп има каде 8, каде 7, каде 10. Што со тие луѓе? Тие луѓе може да ги мотивира поскапите граѓани колку сака, извршителите не му може мисли. Нема транзакциона светка блокирана. Се декларира се како социјален случај. Меѓутоа, че сега му се работи жената, не знам што, тој социјален случај му се тълка. Се прашува, како ние, граѓаните, можеме тој извршител да ги наплатиме. И че е молан, како јавен сервис, да видите се обратите до јавниот правобранител. Видејќи тој е, се јас го купил местото од јавниот правобранител, од Република Македонија, а се уште не можам да се одзеа во владање. И ми вели, 500 евра, 500 евра ќе платам. Али ќе сум наплатил, кога ќе сум вернарет после сите тие пред мене шо се, и за се, ќе се намера, е тоа треба и не е да не намери. Така, добро. Добро, ви благодарам, ако тоа беше се, ви благодарам за вашето јавување. Дали имаме гледач на линија? Добар ден. Ало? Повелете. Добар ден. Повелете, во програма сте. Се јавувам од Радовиш. Драго ми е, повелете. Јас сум татко на две деца и жена невработени. Шо бен, бену војака. А са наме 5000 евра имаме за мано кредит од банка. Од Алфа банка. И две години додека работеше жената, сопираме им девачите и даваме рази, што требаше. После, и она прекинаме со работата, не можеме да почнеме да плаќаме кредитот. И искараме од куќите, фактички. Од ипотека беше во Алфа банка. Од која не избегија, ние бяме 9 месеци изоставни, а доплата 3 пати беше на јавно давање, не ја продаја куќата, видеха ти не ви исплакат парите, а ако ставиш должен, ти взимат парите. Ти ти тражат пари. А се работеше само за 5000 евра. А куќата процена на 35000 евра. От това. А ние се пратим пак во куќата. Пак ни дојде решение од друг извршител. Повтор. Едно надавање, второ надавање, трето надавање, подигнаме кредит, преку дектор ми беше обработено, а пресееме околу 12000 евра пари. Добро. Кај втори извршител, и он не пали извадија дужни. Кога се продадеа по банка, Силк банка беше, шо знам која купи тамо, дадеа на кетет извршител па. Само трошковето, ја останалеме ми като уште 3000 евра. Не се ми ги тие 3000-4000 евра, кога уѓеме да ги пресуваме парите, ми като уште 9 се души. И ја сега прво надавање и не знам како тоа ќе подесеме документи за да направат ревизија на кредитот,
наводно извршителите да назовали податоци за да се врши ревизија на кредито. И сега чекаме, ако се направи ревизија, не се пита дали да се јавиме до јавен правоборител или било дека да се биде колку, што, како е супирано, што е супирано, за дека е стигнено. Ова тука, мислиме ти веќе ова нашата држава крајна. Не само ти, и овие исто, сие, сте си исто. Нема ништо. Само наложуват извршување, само наложуват пари взимање и не знаеш до дека си ништо сме никак. И имаш метка, не знаеш никако, ништо. Ке ме замолам дали ќе може да се обратиме нека, да видиме што како е. Наводно на жената им предлежува, плаќаваме ги сите извршители на втори извршител која беме да ги платиме табачките према текото, да го рефокумират кредито. Чекаваме, може би, 6 месеца, одбијаје. Па става камати и така. Добро. Да се види ова, не знам, не знам, не да се живее, ова треба да, не знам како. Како да се постапиш? Не знам и аз. Значи, разтреперен съм, не знам како да коментирам овај случай. Овај случай треба, не знам. Добро. Добро, господине. Ви благодарам, ако тоа беше се. Ви благодарам за вашето јавување. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Дали се слушаме? Повелете. Повелете во програма сте. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден, повелете. Вашето искуство со извршителите, дали извршителите взимаат премногу пари од граѓаните, темата на која што денеска можете да зборувате во оваа емисија. Добар ден за следниот гледач. Добар ден. Повелете, господја, во програма сте. Ние сме од Велес. Драго ми е. Истиот проблем го имаме со оваа извршителите. И за телевизија, и за вода. За водата без фудерве, ко отидов, на компјутерот се е исплатено, а на извршител не даде. Добро. И се договоривме да платиме на рати. Плативме. Се. Пак ми дојде за извршител платено, пак ми дојде за извршител да ми направат кој попис, да ме падам ги земат парите. Повторно одам у Дервен. И викам уште колку ви треба пари да ви давеме, да не оставете на мира да живееме. Оти не е живот во авика. И ни рекоа човето пошта. Добро. И не ти објаснува ту која пошта. Одеме у оваа пошта, што ја знаеме ние, прифатните не ги знаеме. И у таа пошта ни викат, не сте у оваа пошта, и ни објаснија каде, отидовме со мажот ми. И рековме, се е подмирено, да. И тие пари што требаше ви ги дадовме, а ваму иде за извршител па да ни напре попис дома. И сега, значи, што треба, ние вас треба да ве тужеме. Да. И после пак не испрати у Дервен, и дамо средија се они, па да се смиреме. Викам, воа не е живот, воа е стресови и... Нема живот. Без пари он, ја технолошки избркана од работа, мажот ми не работе и многу тешко у животот видовме и за телевизија, и за вода. Да. У истата година тоа што пребродивме на врдушно господа не даде. Така. А рековте дека ви биле сите сметки подмирени за вода? Да, сите сметки. Добро, кога им кажавте дека ви се подмирени, верувам дека имало и потврда за тоа, што ви рекоа од таму? За каква сметка станува збор? Само ја кажа за која година има подмирено. За останат долг, ама покасно се подмирил долгот. Добро. И така. Добро, господјо, ви благодарам за вашето јавување. Благодарам и на вас. Пријатно. Имајте пријатен ден. Вашето искуство со извршителите, дали извршителите взимаат премногу пари од граѓаните, е темата на која што денеска зборуваме. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете, во програма сте. Дали се слушаме? Да, се слушаме во програма сте. Благодарам многу, ве пратам и многу интересна тема имате, затоа што во ова држава изгледа најактуелни се овие работи.
Pošto ne možemo da se spravimo nije običnite ljudi sa sve to lakrdija što se dešava u državata. Ja ću vam kažem moj ličan primer, odnosno najloš primer, со до извршителот Горан Станковиќ, кој мислам дека е еден од екзекуторите на овој сиромашен народ, пошто плејада од луѓе ги гледам таму, тие се на работна екзистенција, дали преживуваат или идат по кантите или било како, меѓутоа тие не ги засега, тоа толку се арогантни да не може човек да помисли. Јас моето искуство ќе ви кажам во фирмата кој што работев, пред 20 години се делеа пари у плик, на сметка, на ова, на она и некако до ја земен некој кредит кој никој не знае за тој кредит како е што е. Односно се работи за 140.000 во ред. Не се сеќавам, видов, трчав дамо, тама фирмата е угасена, не постои и тие као мене ме обавестиле. 20 години никој ништо ми нема презентирано зашто јас, дали сум должен, дали имам кредит или било како. Кога дојде до тоа да јас случајно сум блокиран, беше треба у пензи, видам, блокиран сум да видам зашто, што, како, а речи имате долг према Стопанска банка, према комерцијална. Одам во комерцијална банка, ми викат не, тоа е од Стопанска банка. Зошто е тој 140.000 некој кредит? Во ред, меѓутоа зошто не сум обавестен? Не, вие сте обавестени. Морав да платам, да идам доле, да прекопират, да видат што е, како е, да го најдам случајот што е, како е. Па ние се ме ви пратиле. Ми праќале на адреса која ја не живеам таму 18 години. Тој стане продаден, ја не живеам таму. Јас викам луѓе, па ја таму не живеам. Како вие сте праќале? Кога се враќа, не можевте ме најдете. Како ме наоѓаат сите по матичен број, ќе ми дојдат на врата, са бајли, ако имам некој прекршок. Фала Богу, не сум имал проблеми никад со законот. Али сега, тие одавка е Горан Станковиќ, од 140.000 на 475.000 ме задужуваат. Се враќам назад, не, вака, така, сите си кажуваат своји приказки. И јас прифатив полека да се го враќам по една третина тоа што сум должен. А ги морев, дајте една разумна камата, пошто не сум обавестен. Мојот долг колку е 140? Една разумна камата, пошто не сте ме обавестиле, да платам и да не најдов на разбирање и сега ме должат со 475.000. И ја една пензија од 213.000 ми даваат 8.000 за живот, а тоа е дома не работи жена ми, нема други приходи и така надам и да немам што да кажам. Кај Горан Станковиќ ми кажа, ароганцијата е до даска, две секунди немат време да разговарат, да подпиши тука за мене и здраво Боже. Тоа е тоа во државата. Не би сакал да го земам времето на другите. Ви благодарам многу, пријатно. Ви благодарам господине за вашето јавување, за искреноста. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Дали се слушаме? Во програма сте, повелете. Повелете во програма сте. Вашето искуство со извршителите, дали извршителите взимаат премногу пари од граѓаните, темата на која што денеска зборуваме во оваа емисија, да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден, повелете во програма сте. Добар ден, значи, за разговорот со извршителите. Повелете. Лага се, значи, за извршителите еден начин што треба, кога ќе ни дојат дома, пиштолот у чело и толку, нема друга. Добро, господине, ви благодарам за вашето јавување. Ќе ве замолам да се воздржите од вакви коментари, да не шириме говор на омраза. Да, ви благодарам за вашето јавување. Да го слушаме следниот гледач. Добар ден. Добар ден, повелете. Вашето искуство со извршителите, дали извршителите взимаат премногу пари од граѓаните, темата на која што денеска зборуваме, се докај во овој прв дел, докај 12 часот. Јас би сакала само да споменам дека на сметките на 10 извршители со најголеми приходи минатата година се свртеле близу 4 милиони евра, толкав приход имало на нивните сметки. Истите 10 пак заработиле околу 1,1 милион евра. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Дали се слушаме? Повелете во програма сте. Благодарам. Повелете. Добар ден. Повелете, господи, во програма сте. Само ќе ве замолам да го намалите тонот на вашиот телевизор, сигналот кај вас. Се е завршено.
темата која имате поставено многу е добра и кој има проблем ќе се јави. Меѓутоа, дали е ова македонски збор взимаат, земаат и така. Добро. Благодарам за вашето јавување. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете, господине. Предходниот гледач го спомена господинот Станковиќ. Еве, да не биде фиктивно, јас ја спомнам госпоѓата Весна Јакимовска од Гостивар. Добро. Дали надлежниста знаат колку кривични пријави се поднесени против Весна Јакимовска, извршител од Гостивар, и зошто никој не постапува? Истата беше осудена во процесот Чекан, за на крај да биде ослободена, а сите останати беа осудени. Како може само еден извршител во цела постапка да биде ослободен, а сите други учесници осудени? Добре. Дали знаете што прави? Дали знаете дека он е насилник? Дали некој извршил контрола? Дали знаете дека е дел од организирана криминална група? Дали некој реагира? Дали знаете колку представки се поднесени против овој извршител? Па ни тука у Гостивар не можеме глава да кренеме од тој извршител. Вие сте имали искуство со овој извршител, со оваа извршителка? Со овој извршител нека извршат надлежните контрола. Добре. А ако не најде ништо, јас ќе дојдам на телевизија да видат како бандите Весна Јакимовска. Добро. Добро. Ви благодарам. Ви благодарам за вашето јавување. Имајте пријатен ден. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. А вака, пред на 25-ти ми дојде решение од извршител Зоран Петрески. Сметката е платена 2013 година. Добро. Документ имам од ЕВН за струја се работи. Сметката е платена 2013. Мене ми стигнува сега решение, ми доаѓа постарот да потпишам на извршител. Зашто да потпишам за наплата? Малку сум револтирана, се извинувам ако грешам. Нема проблем. Кажете ми кај да се обратам ја сега со тоа што сум платила и кај да одам. Не знам ни кај да одам, ни кај да се обратам, ниту ништо. Има ли некој нешто да каже за овие извршители? Убаво луѓето викаат само пишува учево за нив. Добро, господјо, ви благодарам. Ќе ве замолам да се одржите од такви коментари, нема да дозволиме да ширите говор на омраза. Ве молам, внимавајте што зборувате и кои зборови и кои мисли ги употребувате во оваа емисија. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете во програма сте. Вака, сега за избашителката Весна Јавенската, што збореше предходниот. Точно е се за неја. Значи, точно е се за неја. Та е еден член од организиран криминал и плюс е најнеморална жена што после во Гостивар. Значи, најнеморална. Добро. Значи, најнеморална жена што после во Гостивар. Та е секоја вечер со разни швалери по градов, по кафани, све, и живљават и така натаму. Друго нешто. За извршители, овие што кажа преходните, дека пишто од чело, во правото. Добро, овие ти живљава на народот. Ви благодарам. Ама ќе ве замолам на вистина да внимавате што зборувате. Јас ве разбирам дека сте изревултирани. На вистина, доста голем број на граѓани имаат проблеми со извршителите. Меѓутоа, ве молам, немојте да користите такви зборови и немојте да ширите говор на омраза. Тоа е ширење на говор на омраза и повик и потик за нешто што не треба да се случува и не треба да се прави. Затоа ќе ве замолам да не ја користите оваа емисија за ширење на говор на омраза, за користење на навредливи зборови и слично. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Повелете во програма сте. Значи, од преходните гледачи за таа Весна Јакимовска. Добро. Значи, таа испана многу, многу појака од сите што се во притвор. Значи, треба владата озбилно да се позанимава со неа. Јасно.
Значи, таа има сте имали искуство со неа? Со оваа извршителка сте имали искуство? Па, цел град знае, сите имале со неа искуство во градот. Во Гостивар, конкретно. Во Гостивар, да. А обично, обично поштените луѓе имале проблем со неа. Mm-hmm. А криминалците со неа биле многу, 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 многу добри. Добре. Значи, таков бандит нема да се роди во свакај час. Добре. Али че стигне правдата и на неа, да знаете. Mm-hmm. Да. Добро господине, ви благодарам за вашето јавување. Вашето искуство со извршителите, дали извршителите земаат премногу пари од граѓаните е темата на која што зборуваме денеска во оваа емисија. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Дали се слушаме? Се слушам, ало? Повелете, господи, во програма сте. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Да зборнеме нешто за емисијата. Ајде. Моје предлагање и треба да се направи една ревизија, да се испотпишиме сите во државата, дали треба да постојат овие извршители или не треба да постојат. Зато што овие не се извршители, него се криминална организација. За 300 денари, гробно место неплатено, сум го пропуштила било како, ми наплатија 4.500 денари. Денари за 300 денари. Треба народу да се испотпишиме ден више. Не треба да постојат извршители. Имаме судо, имаме правници, имаме суди. Не само да седат и пиши таму колку што сака. Јас ги прашувам таму за што ми барате ми е сега 4.200 денари таму, да наплатам за 300 денари. Нели е тоа срамота? А таков е правилникот. Каков е тој правилник? Кој е тој правилник? Кој го носи тој правилник? Тие извршители подхитно да се укинат, да не постат. Не да ми се претерват ни судо на ваму, на таму, на лево, на десно и да лапат пари и да земат пари. Овие се криминали, криминална организација. Му викам, зошто не сте ме известили дека имам јаска борд? А вика, одика и ова, вика, кај нотарката ќе ти кажи. Одам кај нотарката и ми вика, а известена си. Тај му викам подпис нека дека некога сум известла и дека сум добила покана, кај сум се подпишала дека ја добивта поканата, не сум се јавила кај вас. Немам јас време да се расправам со тебе, немаш време да се расправаш со мене, зато што не те фалам закото и да те акнам нагла. Добро, господи, ви благодарам за вашето јавување, имајте пријатен ден. Но го слушнаме следниот гледач. Добар ден, повелете. Вашето искуство со извршителите, дали извршителите да земаат премногу пари од граѓаните е темата на која што зборуваме денеска. Дали имаме гледач на линија? Добар ден. Како што реков, на сметките на 10 извршители со најголеми приходи минатата година се свртеле близу 4 милиони евра. Плукав приход имало на нивните сметки и истите 10 пак заработиле околу 1,1 милион евра. Но го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Ало, добар ден, поздрав до гостилката и сите гледачи учесници на вашата емисија. Со днеска до извршителите во Република Македонија, мислам, толку се безобразни, со никакво објавување на некој тол, чекат подолго време, за мина 2-3 години, што многу мудро го прават тесно, и луѓето пресилно и блокират сметки и одземаат од своите сметки. Чак се дразнуваат по социјалните случаи, кои строго спранет во законот, да се блокираат сметките на социјалните случаи или од неја. Мене не чуди во ова правна држава дали има некој правен систем, што рече една господја, не знам таков јазик трзов, значи тоа е една банда организирана кои сработуваат по цела Македонија и најчесто се одземаат парите од најсиромашниот слој во држава. Значи, извршител, не сме чуле да отиде кај некој председател, дали пратеник, дали министер, имаме случаи кои не платјаат вода по 20 години, електрична енергија, се прават деловаци во фирми за да не платат енергија, значи на никој не се блокираат сметки. Јас не знам како во ова општество се гледаат граѓаните со класи и по раси. Не треба тоа така. Ако сме сите граѓани на оваа држава, Република Македонија, без разлика на вера, верски исповед, значи ние сме сите лојални граѓани, дали чистач или председател на држава, аршинот треба да биде за си. Значи, не сме извршител.
некоја сметка платена, не знаеш кога кај да се јаде. За 4000 денари, не бодат 30000 денари, тоа ми има скучено мене од бит. Значи, тоа е страшно. Нешто што не е направено, се докажа после дека не се направени тие инкуси, дека не е тоа потрошено, ама на крајот правдата нема кај да ми бара. Значи, тука нас не ни треба да извршители, тоа са ограбувачи. Нас ни треба правен, што беше едно време судски систем, одиш на судија, таму тој има по тој член и го осудува граѓанинот по кој што треба. А ова е прав габелин. Значи, платено, преплатено, уште еднаш платено, а нема кај да се пожалиш. Така да не дозем многу, имајте пријатен работен ден. Благодарам вие и среќни празници все него. Благодарам, исто и вие имате пријатен ден и на вам среќни празници. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Дали се слушаме? Повелете. Повелете. Добар ден. Повелете, во програма сте. Поздрав до вас. Благодарам. И до емисијата. Темата ви е на место. Благодарам. Значи вака, ова што се случува, стварно е хорор. Значи, дали некој се запрашал да дали обезбедила стандард за граѓан, за да може да екзистира нормално. Значи, со 12.000 денари приходи, може ли некој фамилијата да иде да го истера месец. И по тој основ граѓаните нормално се задолжили кредити. А државата им прави класичен рекет. Значи, ова е нешто невидено. Добро. Ако тоа беше сега, ви благодарам за вашето јавување. Дали имаме време за уште еден гледач? Добар ден. Ало, добар ден. Повелете, во програма сте. Ве молам, прашањето е за извршителите. Да. На вистина би сакам нешто да ви кажам. Ја имав еден проблем со поштата, не беше телефонот, значи, исключен све, и платене сметка, и ми доја после 6 месеци, за 500 денар 22.700-800 денар. Значи, на вистина овие извршители го претерува. Моја мислење, и еднаш го слушав примера, дека рече, че ги исключат овие извршители. Моја мислење е овие, како би било да ги исключат. Значи, овие стварно се права пляча. Толку би сакам да кажа. Добро, ви благодарам за вашето јавување, имајте пријатен ден. Дали извршителите земаат премногу пари од граѓаните? Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден, повелете. Дали се слушаме? На сметките, како што реков, на 10 извршители со најголеми приходи, минатата година се свртеле близу 4 милиони евра. Толкав приход имало на нивните сметки. Истите 10 пак заработиле околу 1,1 милион евра. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Ало. Повелете. Добар ден. Повелете, господине, во програма сте. Одлично. Викам, ај, чеке да се јавам. Ова стварно е на место. Извршители, ја не знам кој како ги плаќа, сами се плаќа. Од сирома си стана најголеми газди. На ночито, ја шо ви знам, луѓе леп нема да јадат сега до джипови, до какви канцелари, до какви кучи дојда, значи од каде? Ами се знае тоа плата, на што работи, на каква провизија, колку да снимат судот, на они како што сакаат, сами си наплаќаат. Тоа не ми е јасно мене. Става за било како да е сумата, 10 дупло ја наплаќа таа сума. И тоа не може, тоа треба да има тарифа, треба да има како. Например, ако сгрешиле од било каде да не известат, се заборава човек си, било за кабловска или за струја неплатено, абе ставаат камати невидени, тоа со кој личен доход може да се плати тоа. И одма, не платиш одма, прават конфискација и одма, тоа не знам, нема никакво закон за нив овде. Ја мислам тоа да се укинат и да не постават извршители, мој мисле. Добро. Фала, благодарам. Ви благодарам за вашето јавување. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Повелете, во програма сте. Ало. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете. Добар ден. Извршителите обавезно да се исклучат од нивната работа. Добро. Затоа што прат нереди.
да му престани работното место. Добро. Пријатно. Ви благодарам за вашето јавување. Дали имаме време за уште еден гледач? Да, дојдовме до крајот на овој прв дел од емисијата Во тек. Во 12 часот погледнете ги најновите информации од Македонија и од светот. Во 12:30 се враќаме повторно назад во студиото, каде што ќе продолжиме да зборуваме токму на оваа тема. Останете со нас.